Селото Смојмирово наскоро ќе добие нова сообраќајница. Во рамки на инвестициските активности и процесот за подобрување и изградба на инфраструктура, општината Берово преку програмата за улици и патишта ја започна постапката за избор на изведувач кој ќе го реализира проектот за реконструкција на улица во село Смојмирово, улица која започнува од регионалниот пат Берово-Пехчево па се до црквата во самото село. Оваа приоритетна улица во Смојмирово, која ќе поврзува поголем број на индивидуални семејни објекти со останатата патна мрежа, ќе биде во должина од околу 860 метри, со што постоечката улица ќе биде комплетно реконструирана и комплетирана со современ коловоз. Еве благодарност до Министерството за земјоделие и шумарство и водостопанство, до заменик министерот, благодарност до директорката на Агенцијата за финансиска поддршка на руралниот развој, што оваа година при објавениот оглас општина Берово аплицираше со три проекти во трите мерки и сите тие три проекти, како и што спомна заменик министерот, се одобрени во вредност негде околу 24 милиони денари. Аплицираше со проект за изградба на кружен тек во Берово, кој што се поврзува со регионален пат, во вредност од околу 8 милиони денари. Понатаму исто така и предвидено изградба на улица во село Смојмирово, исто така нова инвестиција и инвестиција во изградба на пат, кој што е по локален пат Берово Бланица, кој што е исто така некаде во вредност повеќе од околу 11 милиони денари, значи севкупно некаде околу 21 милион денари. Освен изградбата на улицата, предвидено е и решавање со одводнувањето на сообраќајницата преку изградба на каналети од двете страни на оваа улица со широчина од половина метар, додека преку засебен проект ќе се изгради и мост на реката преку која поминува самата улица. Проектот се реализира со средства одобрени по апликација на општина Берово од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој, како и со средства од буџетот на општина Берово.